Околу 230 земјоделци од истокот сакаат нови трактори. Ова е вкупниот број на апликации кои се поднесени до агенциите за развој на земјоделието во склоп на мерката 50-50. Штип, како работна единица Штип, имаме 110 апликанти заклучно денес. Тоа ќе биде официјална бројка, додека веќе во другите единици имаме Кочани 4, работна единица Кочани 43 апликанти, а потоа имаме Берово 42, потоа имаме Виница 17, Пробиштип 15. Во зависност од видот и квалитетот, еден трактор чини од 8 до 20 илјади евра, па дури и со поддршка од 50 на сто од вредноста, оваа механизација е прескапа за сиромашните земјоделци од истокот. Токму и поради ова, за остатокот од парите, земјоделците се крстат на кредитите. Со самата апликација, откако ќе добијат решение за потпишување договор со платежна агенција за набавка на трактори, ќе можат со тоа решение да добијат кредит од банките, кој каде ќе биде овој гарантен фонд, така да ќе можат да си набават механизација. Инаку, просечната старост на земјоделската механизација во регионот, особено на тракторите, е околу 30 години, што за земјоделците е повеќе трошок отколку ќар. Оттука, новата механизација на нив им значи многу. Потрошувачката на гориво, улје и ред други работи, резервни делови се повеќе за разлика од трактор, кој новиот трактор, значи, веќе 5-6 години, значи, обработката на почва ќе биде супер, без да има, значи, некои додатни трошкови околу одржувањето на самата мега. Затоа и тоа е интересно. Инаку, само три апликации од регионот се однесуваат за подигање на нови насади. Една апликација од Штип се однесува на подигање на нови лозови насади, а две од Делчево за подигање на овоштарници.